Овој споменик е потсетник дека раѓала оваа земја јунаци, херои и уште ќе раѓа. Непопусто сме пиреи, колку повеќе не корнеш, уште повеќе не има. Еј, Македонио, земјо библиска, земјо херојска. Кај да копнеш гроб до гроба, коска до коска, јунак до јунака. И ти стана дел од нив, и твоите коски лежат во светата земја македонска, натопена од крв, од јунаци и солзи од мајките македонски. Тој ден можеше и ти да се повлечеш и да заминеш. Никој немаше да ти се налути. Но ти остана доследен до заклетвата, до зборот. Го остави семејството, мајката, сопругата, неродениот син, а се за другата мајка Македонија. Ти си нашиот Христо Узунов, кој се извини на мајката што го родила и загина за другата мајка Македонија, не можејќи да ги гледа нејзините страдања. Не одам, останувам, додека и последниот човек не се извлече од Лешок. Јас Лешок и лешочани не ги оставам. И остана, брате, доследен до зборот. Остана и 23 години таму некаде од рајот, со другите јунаци, Македонци, не гледаш и не чуваш. И аманет ни остави. Пример што е еден човек, што е еден народ. Ако не се држи до зборот, до заклетвата, што е човек, што е народ, ако не е спремен да загине за татковината? Драг наш Ѓоко, и ние сите ти даваме збор и аманет. Ќе оставиме на идните генерации Македонци и Македонки. Споменот за тебе ќе остане вечен. Твојот хероизам нема да биде залуден. Ќе се грижиме како за твоите најблиски, како за свои семејства. Твојата мајка е наша мајка, твојот син е и наш син. Биди спокоен и насмеан како што сите те паметиме. Мајка Македонија никогаш нема да ги заборави и секогаш ќе биде тука за нив. Вечна ти слава, херој наш,